Како што кажавте вие, Орце Георгиевски е новиот градоначалник на град Скопје. Разликата е навистина огромна, повеќе од 2,5 спрема 1, тоа е тенденцијата која што ја гледаме во моментот. А без никаков сомнеж, Дејан Мицевски останува градоначалник на општина Аеродром и таму е огромна разликата, некаде 3 спрема 1 по тие избирачки места, но веќе огромен број се обработени, затоа можеме Веќе огромен број се обработени, затоа можеме со сигурност да ги потврдиме овие победи. Има големо водство на кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ во општините како што се Кочани. Очекуваме победи во Неготино, во Валандово. Сега добивме последни информации, исто таму очекуваме Ѓоко Камчев да биде новиот градоначалник на општина Валандово. Сѐ уште чекаме попрецизни резултати, но кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ водат и во општина Кичево во моментот, по информациите кои што ги имаме, и во општина Брвеница. Така да продолжуваме да ги следиме резултатот, но да, впечатокот е дека се работи за огромна победа, за огромно мнозинство кое што го добиваат овие кандидати во општините ширум државата.